Си кажала многу работи за мене, велам. Кои не беа вистинити. О, Боже, батали го тоа, вели Аманда. Сигурно и ти си го направила истото. Едноставно така се прави. Сакав да бидам со Ларс Кристијан. Тогаш беше најдобар во фудбал. Не се сеќаваш? Сега си има откажано, мислам. Како и да е, не ми е гајле за него. Земи си го ако не го сакаш оној твојот хомо Себастијан. Таа зема здив. По ѓаволите колку сум пијана. Но мојот свет е тој што се ниша, сакам да кажам. Сакам да врескам на неа. Што правиш, сакам да речам. Посакувам да беше трезна. Посакувам да ги измазнеше работите. Ми го покажаа четот од Фејсбук, велам. Аманда ги крева рамената. Толку си ненормално чувствителна, Ана, вели таа. Ја навалува главата и повторно се насмевнува. Одеднаш се чини дека ќе ме помилува по образот. Луѓето постојано кажуваат многу работи без да го мислат тоа. Што ако му кажам на Ајло дека ти... Да. Сеедно што всушност. Знаеш дека те сакам. Но ти рече дека никогаш не си ме озборувала зад грб, велам јас, сѐ уште со мирен глас. Треба да останам прибрана. Зградата во која стојам ќе се урне, но не додека не останам сама, си мислам. Не додека не завршам, само треба да знам, треба да го знам другото. О, Боже мој, вели Аманда. Тоа е само нешто што го кажуваш онака. Тоа им го кажувам на Лине и Равна и на целата банда исто така. И колку пати сме си праќале пораки во врска со нив. Многу си наивна, Ана. Ти не го разбираш светот надвор од тие твои книги. Нема да успееш сама. Да не бев овде, ти ќе бев со Ларс Кристијан во седмо? Прашувам. Лицето на Аманда повторно се стега. Ја повлекува раката кон себе и ги прекрстува рацете. Сѐ уште малку нестабилна на нозе. Знаеш колку можеш да бидеш проклето досадна? И само затоа што си малку помалку грда отколку кога беше мала, па повеќе не ти требам? Тоа ли е? Немој да мислиш дека можеш без мене, Ана. Никогаш нема да можеш. Премногу си патетична за тоа. Премногу проклето чудна и бубалица и малку детинеста. Нема момчиња што го сакаат тоа на долг рок. Се вртам и излегувам низ вратата. Сѐ уште го слушам нејзиниот глас зад себе. Да, само оди, без трага. Само бегај и спи со сите, како да ќе се осмелиш. Ти си толку проклето трагична, Ана. Проклет губитник. Одам до мојот велосипед. Го кревам. Сѐ уште ја слушам однатре додека излегуваат повеќе луѓе. Чекорите на Аманда преку чакалот зад мене. Врати се, Ана! Не се вртам. Ако не се вратиш, за тебе ќе биде полошо.